Добро утро и од мене. Време е некако да привршуваме неделата. Ова е петочното издание на Магазин. А денеска имам еден одличен гостин, музичар кој што, иако е многу млад, е гениален. И покрај тоа што во неговиот град нема музичко училиште. Традиционално во јануари некако го договараме ова гостување, бидејќи тогаш тој го држи во голем негов солистички концерт во придружба на Камерниот оркестар Битола, но оваа година и со придружба и на неколку пејачи, но и професионални актери, танчери, и сето тоа ќе биде еден навистина огромен музички спектакл што дете од 9 одделение во школа и тоа како може да си го даде како една голема пофалба, но и признание за целиот негов труд. Ова е еден извонреден талент и многу ми е драго што го имам и за пријател, а денеска и во студиото на Магазин со целосна, барем дел од опремата донесена директно од Кичево, ќе свириме, ќе биде весело и ќе биде еден убав муабет. Лука, добро утро и добро ми дојде. Добро утро, пред се фала за поканата, што можеме да сме тука. Јас сум супер и спремен сум за разговор. Одлично, многу ми е драго. Мислам дека ти си на твоето најсигурно место. Ова не е твоето столче, ама мислам дека е супер за мене. Како си, не сме се виделе цела една година, да. Точно лани во јануари не беше на гости. Баш проверува 2 јануари било тоа. Се одморили малку од празници, или сега го спремаше концертот малце, па беше во гужва? Добро беше, имав активности некои, но се спремаме сега полека за концертот, секако што треба, починаме со проби. Ќе биде супер, ќе биде интересно, ќе ги споделиме ние сите оние детали. Што се случи од минатата година до сега? Како си помина на тој концерт? Супер, нормално, одлично беше се. Има поголемо искуство сега тој концерт за ова и многу повеќе пријателства стекнати и поголемо искуство сепак да пренесеме на овој концерт и да се надевам дека ќе биде све. Ако направиме вака мала разлика помеѓу првиот и вториот концерт, како беше вториот концерт? Многу поголемо ниво, сепак имавме многу професионалци на сцена, прво Камерниот оркестар, а за гости да не зборуваме. Сепак беше на многу повисоко ниво тој концерт. 24 музичари од Камерниот оркестар, Игор Џамбазов беше тука и да, беше многу подобро. Како е да си на истата сцена со сите тие професионални музичари? Мене тоа ме интересира. Минатата година беше 8 одделение, нели? Да. Тоа колку години му доаѓа? 13. 13 години. Ти на 13 години на истата сцена имаш чест Игор Џамбазов да ти биде твој гостин, Камерниот оркестар од Битола. Како ти го доживуваш сето тоа, ме интересира? Збунет бев, вистина, не знам што се случува во мене, сепак бев мал и уште сум, но ете го, ги прифатив работите. Морам да ти признам дека си пораснал од минатата година, некако ми дојде многу извишен. Ти си го препознаваш тоа или? Така, да, се чувствува нормално. Нели? Браво. Денеска кажавме дека ќе свириме, ќе муабетиме, ќе прикажеме дел од тоа што се случуваше минатата година и што е најважно, нели, ќе најавиме што ќе се случува оваа година. Интересно е што секоја година гледате да има нешто поразлично, што и како ќе биде тоа за оваа година, ќе кажеме малку подоцна. Имаме две работи кои што ќе ги отсвириме, а за почеток се договоривме со класика. Тоа што велиш дека тоа ми е мене онака буквално главното, што ќе биде тоа од класика? Hummingbird, ја работам со професорот Александар Груевски од Битола. Одам јас на часови во Битола секој петок, ослободен сум од часови. Да. Супер. Тогаш јас можам да се повлечам, а ние сите заедно да уживаме.
да. Кажи ми, како ги бираш делата кои што ги свириш? Дали обично тоа го правите со професорите, кога се договарате, или некако сакаш да преслушуваш многу музика, па тогаш избираш што онака повеќе ти фаќа тебе лично? Најчесто со професорите бираме заедно, ми дава повеќе опции, тоа што ми се свиди најмногу го одбираме и го работиме заедно, ама и понекогаш и по мој личен вкус му кажувам и да. Така, ова е по твој личен вкус или по избор на професор? Мој. По твој. Каков тип на мелодии, на дела, обично најмногу ти привлекуваат? Спори, романтични, такви најмногу сакам да свирам, ама и брзите ми се добри за свирење. По-различен е пристапот кога се свири нешто романтично, како што велиш ти? Да, поразлично е, се е поразлично буквално. И рацете и се е поразлично, се чувствува и во мелодијата. И емоцијата предпоставам дека, нели? Има многу разлика. Да ги споделиме впечатоците од минатата година. Како беше на сцена, имаше доста гости. Ако може вака малце кратка анализа да направиме, како би го опишал вториот твој концерт во Кичево? Нема зборови, едноставно беше одлично. На сцената се чувствуваше таа енергија и кога ќе ги видев гостите и публиката насмеана, веднаш ми беше и мене поубаво, затоа што сум направил некого радосен и да, не се опишува. Те фати малку трема вака кога виде колку гости беа? Многу? Имаше, да, имаше. Многу. Те фаќа ли малце трема? На почеток може така позитивна, ама кога ќе видам дека се си е како што треба и тие задоволни, си тече секако. После тоа предпоставам дека се исклучуваш целосно буквално од публиката и ти си концентриран на ова. Кога започна со првиот концерт, некако ти беше во главата дека ова ќе биде нешто традиционално, нешто што Лука Лазарески секоја година ќе ги почестува своите сограѓани или? Па очекував, ама не бев сигурен дека ќе се случува први. Не очекував дека првиот концерт ќе биде реализиран, а не сега да правиме трет концерт за кратко време. Така. Интересно што во Кичево нема музичко училиште. Да, ние... Ова е една од работите кои што нели апелиравме и претходниот пат, се надеваме дека можеби ќе се сменат работите, меѓутоа и покрај тоа ти си виртуоз, би рекол, буквално за свирење и не се откажуваш од својот сон. Како започна твојата приказна? Кога Лука свати дека го бива за свирење, односно дека сака да учи и сака тоа да го прави? Тоа го свати после првиот концерт кога излегов на сцена. Тоа беше на 9 години мој. Излегов на концерт организиран од Бигорски манастир. Пред преполна сауна, буквално беше цела полна, дом на култура. И после тој концерт сватив дека ќе си продолжам да си ја работам работата. А како почна да свириш? Поради Марко, брат ми, со малку љубомора дека тој свиреше гитара и сакав и јас да пробам. Прва со гитара прво или? Не, клавир одма сакав и сега еве свира гитара. И гитара. Интересно, значи клавир, гитара и виолина. Да. Кој ти е првиот инструмент со кој што почнеш? Клавир. Клавир. Да. А најлесен? Клавирот. Клавирот. Тоа најмногу време му посветуваш. А виолината? Виолината тежок инструмент, вистина, многу време треба да се научи. Потешко е од клавир? Да, многу потешко, да. Најтежок инструмент во музиката, дефинитивно. 2 години свирам веќе, но имам уште многу работа. Намерно се запиши на виолина или некако сакаш да ги имаш во раководство и двата инструменти? Сакав да пробам нешто ново. Ми беше веќе досадено само пијано, сакав нешто да пробам нешто друго. И да, ето, си свирам. А кога си навикнат на еден инструмент и кога ќе треба да го смениш, чудно е, треба малце навика, ти се чини дека тоа некако изгледа невозможно, или некако секогаш тргнуваш со помисла дека јас можам и сакам да го правам ова и ќе го направам? Верувам дека ќе успеам во виолината, еве и успеав, ќе свирам. Ама да, тешко беше, спремен бев и професорот од почеток ми кажа дека ќе биде потешко од клавирот, но се справив. Ќе те слушнеме со виолина годинава на концертот? Да, ќе извадиме на крајот, ќе ја затвориме со виолина. Требаш и виолината да ја земе. Следниот пат. Јас не знаев. Може и следниот пат. Има ли разлика во свирењето? Мислам, јасно е дека има, меѓутоа, во однос на
твојата емоција, твоето доживување на музиката кога свириш клавир и кога свириш виолина? Дали задоволството е исто? Не е исто, многу е поразлично. Прво, виолината е многу понежен инструмент од клавирот, треба да се нежен со неа. И да, не е исто. Која е разликата обично? Нежен инструмент и сака така малку повеќе емоции за него. А клавирот може да се свири секако. Аха. Тоа значи дека виолина не може да се свири и ако не си расположен, например, или Да, може? точно. Сигурно така. Клавирот значи може повеќе Да, може се камуфлира да, малку. може секој да проба да го земе клавирот, да стисне ќе успее, ама виолината е тежок инструмент. Јас 2 месеци ми треба чист звук да извадам. Аха. Да. Од кого учиш виолина? Бошко Тренески ми е професор, бивши директор на ансамбл Танец. За тоа ми беше познато името Да, и да, презимето. Браво. Тој ме учи веќе 3-та година и пијано и виолина. Значи ти од вистински виртуоз би рекол, човек кој што е многу искусен. Како е да се впива тоа знаење од таквите луѓе? Претпоставам дека имаш онака огромна почит, нели? Така, и задоволство И е сепак. задоволство. И веројатно е многу привилегија, нели, кога одиш на часове каде... Да. Како изгледа еден твој час? Нашиот час трае друг можеме да свириме, можеби 2 сати, 2,5 сати, друг сме расположени да свириме. И кога ќе ни издосади некој инструмент, одиме нешто теорија, солфеж ми држи. Да, сепак е многу голем човек и пред се голем психолог, знае да научи за животот многу. Веројатно тоа најмногу ти пренесува ли вака на искуства, анегдоти, интересни ситуации што му се Да. случиле кога да работел и со танец и целиот негов пат и творештво? Да, ми кажува секој час, пример, кога ќе спремам концерт посебно, ми кажува како спремал тој концерт и со некого, за да можам да очекувам што ме чека и мене. И вака кога ќе ги слушаш неговите приказни, различно ли е од како тогаш функционирале музичарите и денес како се Да, функционира? многу поразлично и било многу потешко пред се, затоа што сега имаме поголем пристап до интернет и можеме да слушнеме се, а тогаш го учеле на лице место нешто. И само ако ги најдеш нотите, нели? Да, Или некој ти ги поземи, евентуално. Сега сегде може да се најдат. Баш, дома значи дека ви е весело. Да. Брат ти е поголем од тебе, нели? Односно тој е повозрасен. Тој свири гитара само И пијано свири. и пијано. Имате и доста заеднички настапи. Да. Брат ти вели дека ќе те дружи секаде и не оди без тебе, ама денеска не кеше да не дружи. Да го искараме ли вака малку јавно? Да. Да следниот пат да дојде со нас. Да дојде, да му е незгодно, не сака многу телевизија или Па како? не знам, му реков ја уште неколку пати му напоменав, ама рече не, кај си јас таму. Не. Ништо, следниот пат ќе го убедиме, ќе му речеме само ќе свириш и успат јас ќе го Да. прашам уште нешто. Може и така. Да отсвирим уште нешто? Може. Освен класиката која што онака ти е главно нешто, ти навистина сакаш македонската музика, чија си на Славе Димитров. Да. Ќе ја слушнеме, ова ќе биде скратена верзија или ќе биде целосна? Па целосно. Ајде.
Што убаво звучи. Таман вака за посабајлички, обично знаеш да практикуваш свирење кога ќе станеш или ти треба малце повеќе време да се спремиш? Искрено, само што ќе се разбуда, седина на клавирот. Аха. Така ми почина денот поубаво. Значи, во куќа или во станција? Куќа. Во куќа си. Добро, значи комшиите не слушаат. Па и слушаат, ама не се караат, да среќа. Не, сакам да кажам дека може да уживаат со своето утринско кафе и музика во живо, затоа те прашам. Дома ви е весело, нели, со оглед и на брат ти. Учиш ли од него? Да, многу. Ти споделува ли негови лични искуства? Да, и то многу и знае да ми искара некогаш. Зашто те кара обично? Па, ако пробам да импровизирам нешто, што не ми е, пример, учено на настап, ма не се случува многу често. Ама да, работиме заедно многу често. Тоа обично музичарите секогаш може да го забележат. Да, нели? Ние вака што не сме музичари, може би ќе ни звучи нормално, да, и идеално. А од брзите номери песни македонски, имаш ли некоја омилена која што обично знаеш секогаш вака да си одсвириш? Јовано Јованке. Јовано Да, Јованке. со Марко ја свириме на интересен начин. Тој на електрична гитара, свиревме сега и на настап последно. И да, таа не е најомилена. Мислам дека во позадина? Да, да. Ова е веројатно, Да, нели? Да. Каде обично настапувате, како реагира публиката? Ме интересира кога овие добро познати македонски песни имаат еден така нов звук, нов шмек. Се забавуваат, да, и знаат често да зборуваат за нас неколку дена после настапот. Настапуваме сегде каде што ги сме викнати, сега последно на Божикниот базар во Кичево свиревме. 2 дена со ред, саботата, првиот ден, ја и Марко сами, и другата ден забавна музика, со нашиот бенд имаме, да, свириме забавна музика. Ти си од мали години со бенд. Кажи ми, како е подобро да се настапува сам или со бенд? Со бенд е подобро, затоа што имам позадина и да сгрешам, некој може да ме покрие, а сам е се на мене. А обично вака, ако се направи грешка, реагираш или се правиш дека не се сгрешиш? Не, ја покривам, да не се почувствува. Така, тоа е нормално, нели? Секој буквално може да се сгреши и е жива материја, нели? Во моментот. Кажи ми, како и покрај тоа што нема училиште музичко во Кичево, успеа да стигнеш до тука, успеа овој настан да го направиш да биде еден препознатлив настан за кичевчани, ама и не за кичевчани, буквално и за останатите градови, бидејќи знам дека имаш гости од цела Македонија. Да, ние апелираме веќе трета година за ниже училиште во Кичево, но немаме никаков одговор. Успехот е поради моја лична работа и секој кој ми помага. Да, од професорите, од луѓе кои ги познаваме, Филип е тука, Канон, кој многу ми помогнаат во мојот развој музички. Така, Филип Михајловски, нели зборуваме за него, кој што свири канон, еден од навистина исклучително ретките инструменти, барем кај нас, а веројатно и на светско ниво. Како се споивте со Филип? Како на некој начин те зема под една своја закрила музичка? Јас го познавам Филип и тој мене ме гледаше дека работам, дека свирам и дојде на ден кај нас дома. Работевме, ја задоволство беше вистина да седам во таков музичка звезда. И тој ме внесе во македонската музика. Пред тоа не свирев никогаш македонска музика, само стрикно класика, да. И тој ме внесе во неја и еве сега си свирам. Што е потешко да се свири, класика или македонска музика? Класиката е дефинитивно најтешко. Си останува тоа сепак. Да, има многу елементи каде што ги нема во никоја друга музика. Колку време треба да се спреми едно дело? За да биде онака добро и совршено одсвирено? Со добар професор 3 до 4 месеци. Стварно? Да. Мислев дека ќе речеш еден месец барем. Па може да се случи за зависност на делото, но од комплексноста на делото, да. Значи сепак треба доволно време. Кажи ми, што ќе се случува на концертот оваа година, кога, каде ќе се одржи, значи оние најважни детали да ги споменеме. На 16 јануари во Дом на култура Кичево,
Оваа година малку поразлично ќе биде од другите години, да смениме нешто, ќе биде Божиќен мюзикл. Ги имаме во хор митрополит Козма Пречистански од Кичево. Со мене имаме професионални глумци, ќе имаме танчери од студиото Бах од Струга. И да, ќе биде доста поинтересно од претходни години. Ќе биде како еден перформанс, ќе биде музички динамично, темпераментно. Ќе има се, прво ќе почнеме со забавно, а потоа со хорот митрополит Кузма Пречистански ќе влеземе во прославување на Божик. Со Божикни каланди и ќе биде доста добро за слушање. До сега немате настапено со нешто божикно? Не. Не. Значи ова ќе биде за прв пат. Да. На кого му дојде таа идеја? На професорот од хорот, правично, ги имавме нив како хор да бидат со нас и да не е овој период, но го одложивме за да биде овој период, за да можеме да ги свириме каландите, божикните каланди. Да. Супер. Долго време работите со хорот? Да, јас сум дел од хорот. А ти си дел од хорот? Да, интересно е. И во оркестарот сум. И лесно не е, веќе сме... Знаеме да работиме заедно. И има доста членови, нели? Да. Хорот постои подолго време? 3-4 години мислам дека си роден. Така, браво. Како успеваш се тоа? Хор, свирење, виолина, пиано? Напорно е, ама се успева некако, добро организирано време, веројатно. И училиштето ми е тука, и тоа ми прави некои проблеми тука во моето слободно време, но се снаоѓам. Како реагираат професорите на сето ова што го правиш? Дали можеби наставникот по музичко е најгорд за ова што Лука целосно го прави? Ме поддржуваат сите, имам поддршка од секој професор во училиштето. А професорот по музичко нормално е горд на мене. Имаш ли други омилени предмети? Па можда географија сакам. Аха. А другото така. Тоа значи дека ако не би бил со музиката, би бил нешто околу географијата или? Може се каже. Тоа значи дека сакаш да патуваш, например? Да. Го користиш слободното време за шетање или секогаш си посветен на музиката? Па повеќе на музиката затоа што сакам сега да се вложам за неа, за да имам повеќе слободно време во иднина. Ке има ли, кои ќе бидат гости на концертот? Тоа не споменавме, дали ќе биде од отворен карактер, односно дали оние кои што сега не гледаат имаат интерес ке може да присуствуваат или како е процедурата? Мислам дека ќе биде со карти. Гости ќе ни биде Димитар Андоновски од Битова, Филип Михајловски канон е тука. И ги имаме вокалите Марија Спасеновска ке пее со нас, Тамара Груевска и Теодора Матеска. Тие подолго време веќе се сработка со нас. Така е, како да се соработува со и со млади останати таленти? Што учиш од целиот овој концерт? Претпоставам дека не е само дека ќе се направи едно убаво музичко уживање за публиката, туку дека секој концерт и секој настап ти е една лекција плюс во животот, нели? Така, прво е задоволство да работам со идните звезди македонски. Да, сепак имам големо искуство, стекнувам искуство од секој настап, не само солистички концерт. Во кои делови би сакал да се подобриш? Каде мислиш дека може да има надоградување? Па во сценски настап мислам дека сум многу статичен, но мислам дека полека го правам и тоа добро. Сакаш нешто да биде подинамично, Така, да. Аха, перформанс, имаш некои пианисти вака кои што ги следиш, кои што ти прават задоволство, можеби сакаш да бидеш нешто како нив? Да, го пратам Симон, нашиот Симон Трпчевски, долго време го пратам и да, идов. Си бил ли на некој од неговите концерти? Не, за жал, ама планирам. Супер, мислам дека ќе има уште некој концерт сигурно. Да, свирите и сам. Наскоро ќе биде тоа интересно. Се замислуваш ли како еден ден како нашиот виртуоз Симон Трпчевски? Сумња тоа дека еве од мал навистина се трудиш и си одличен во тоа што го правиш. Да, да се надевам дека ќе сум. Еве работам на тоа. Останува на времето, да видим. Така си е. Ќе отсвириме ли уште нешто? Што не ни е договорено, ама може би дека имаме уште кратко време. Може. Нека биде нешто по твоја желба. Може. А ние ќе погодиме што е. Може?
знам што би кажал после ова, освен секоја чест, браво за ова. Ја сакаш битол? Да, најмногу. Се осеќам. Тоа може да се забележи. Лука, многу ти благодарам за денешното гостување. Ми беше навистина интересен разговор, беше едно убаво опуштање. Уште еднаш да ги поканиме сите кои што имаат желба, прилика, време на 16 јануари во Домот на културата во Кичево. Лука заедно со сите негови пријатели ќе има еден прекрасен божикен концерт, може така слободно да го насловиме. За деталите може да ги искомуницирате и нив лично. Си посакали желба за оваа година? Да, секако. Се кажува или? Па се кажува да бидам поуспешен и да имам повеќе свирки година. Одлично, ти посакувам и јас пред се здравје, многу време за музицирање и уште многу концерти. Ти благодарам што денеска дојдовте од Кичево. Ќе те ослободиме да се спремате и на 16 сигурен сум дека ќе биде еден вистински спектакл. Ви благодарам. Тоа беше се за денешното издание, но и за оваа недела. Ви благодарам што имавте време и трпение да бидете заедно со нас. Верувам дека бевме интересно друштво. Понеделник се дружите со Јелена. Имајте убав викенд и останете на Сител.